Sutre na Svet den Đurđov den ova treba da se napravi. Da se soberat kitki cveće, zeleni granki od vrba, bozje, rakita i pred izgrej sonce sonif da se zakitat prvata ovca što se objagnila, prvo to jagne, pa potoa sadovite vo кој што се молзе млекото од кравите и од овците, па на портите да се тладат... Па, а ти да не се мешаш во женски работи, бидува? И зошто шо реко го? Уште вчера момите и невестите сето зеленило и цвеќе го набраа венци, сплетоа се му е стокмено на Цветен Ѓорги. Само тој да дојде и здравје, среќа и берикет да ни донесе. И утре, рано, предзори, лулките се врзани и момите само ке се лулаат и ќе му пеат на Цветен Ѓорги, ѓурѓевски песни. Ѓурѓеле, Ѓурѓе, млад Ѓурѓе. Да кој ти рече да дојдеш? Мене ми рече Великден. Ми рече Ѓурѓеле, Ѓурѓе, млад Ѓурѓе. Брго по мене да дојдеш, да шума и трева донесеш.